dve pesme na ista tema. Na tema borbata medi dobroto i zloto. Prvata se vika Dela i Nedela. Da li si angel ili gavol? Da li si bogot od koga čekam potkrepa? Kako da znam koga molčiš? Kako da znam koga toj što nisi ti se predstavova u tvoje ime? Toj go ima tvojot lik, tvojite zborovi ti zborova. So očite, toliko zavodljivo ja pokažava duš da što je nema. Kako da znam koga so tuge usta lažaš? Ме купуваш и ме продаваш, како да сум за добивка, и денот, и ногите ми ги ветуваш, и ме држиш за рака, кога ме водиш под темните, блескави патишта. Дали бракаш луѓе да ме влечат за рака, за нос, и да ми бараат пари? Дали слушаш кога ти викаат и тивко, и гласно? И во мислите, кога ти бара, дај ми, дај ми, дај ми стрека, радост и дај ми пари, пари дај ми, за да се задоволам, пари, за да те сакам. Дали сакаш од дрво и од камен и од метал да те сечат, делкаат и леат, со твоето име од устните да колнат, пробуваат и ништат, тука ли си или не напушти? Се разочарали од делата и од неделата и си створи нов мир подалеко од овој. Втората песна се вика Вечера со сатаната. Не е моја песна, песна на еден бугарски поет се вика Балчо Балчев. Сатано, ела, тегавава вечер е наша. Седни си тука, до расплатенева маса. И не ми се цвери во икълно сасот. И тебе ли веќе те плашам? Ке пиеме ноќва со тебе до смрт. Ке раскажеш ти за ужасниот ад, а јас ке ти кажам за мојата скрб. За се, ошто срце во страда. И не ми се мршти, налевај и пи. Мене скромните гости ме ежат. Навредувај, тепај, и крши, и пцуј. Опушти си душичка тешка. Ти си од си свит таа лоена гадост. Чим сакаш, ти земја мојава, на, но нема да пројде пак трикот со Фауст. Па и јато од 100 маргарити да долета. Се гнасам од луѓето ниски и лукави. Ја скупувам пеков да страдам на воле. А тука се чесни и јалови крави. Ил спијат, ил сквернават, или се молат. А како ли побожно очи им светат и бијат со челца и зборат, о Боже, ке чуеш и прости и ке те се крстат. А тогаш, во грб, ти ке ошетиш нож. Е, овој свет ми е поцрн од црниот ад. Од утре, под моја контрола си рогат. И не ми се милкај, ич не ме гледај. Пуши си го джоинтот смртлив и предај. За да не се мал се бедни тонови, оти да се тешки, тешки песни, црно-бело, лошо, добро, лошо. Нешто за зајаци, за волци, една песна ја напишам там и пред 15 години напишам. Се вика Шумски афери. Едно рано попладне во шумата зелена. Едно зајче трчаше, волкот го бркаше. Волкот беше брз, брз. Како молња брз, брз зајакот се нафрли, му дофрли и рече: «Еј, зајак, зајак, јас сум овде најак, најак, ке те јадам јас за вечера, со гуска печена». Но зајак не се натажи, во очито му плукна. Волкот изненаден ништо не ни гукна. Зајак рече: «Бегај бе, мешино стара, од денес па натака јас полицаец станат. А татко ми е циција, но шеф на полиција. Ако тој тебе те фати, право в затвор ке те прати. Да, ке те пратам ја». Волкот нема што да прави. Нема власт и нема пари. Како сега беден тој
ќе си фати зајак свој. Мисли тој и цигара пали, што да чини, што да прави, прошета ни шумата, си ја најде кумата. Лисица стара, дама со вкус, од кус и покусна и долгиот го влече. Волкот прилагја и оддал вика, колку глас го брал. Леле, кумо, леле, мила, помош нема, виша сила, дене зајак, зајак не е. Пиштол има, ми се смее, кога трчат, па го фати, прече, баш по тебе пратив, денес ти кучешки шеп, ке ми правиш само кеф. Беше лут, и беше гаден, како камен, мртов ладен. Дали мисли се што сега има каде, да си бега, да, да си бегам ја. Добро бе, не цимо ли веке? Секој зајак што и да е плашник по своја мерка. Туку ајде, велиш, пишто, помош нема, гаден, ладен, ум во ова нешто треба. Јас го имам. Слушай, кум. Јас од вчера уште. Абе, нек ни фати врски, голем некој, па му викам, јас, за вас, ке го дадам својот глас. Само еднаш. Само сега. Но не прави многу врема. Јас се согласив на се, врска наша трајна, да. Врски имам ја. В тоа време, дол в шума, дозна зајак што му дума, сосема се исплаши, на најлошо помисли. Нема риба во ова трска, партиска ова врска. Сега, дур до избори, нема веќе промени. Да, врски немам ја.